Култот кон Мајката Божја, празникот на Мајката на животот, Голема Богородица, денеска собра илјадници верници од сите краеви на земјава на традиционалниот црковно-народен собир во манастирот посветен на Успението на Пресвета Богородица во Берово. Редовно, ама сега имаме таксоно, сино ни се уби едно јагне да донесеме и дојдовме така убаво да си ја посетиме црквата. Богородица здравје да ни даде, да, погача си носиме. За многу години на сите, нека дава здравје, среќа, се убаво нека е. Прв пат идеме. Многу убаво. Немаме зборови. Најубаво, најспецијално нешто во до сега вакво чудо немаме видено. Традиционално овде се подготвува празничниот ручек, кој денеска треба да ги нагости верниците кои за здравје донирале 91 овца. А која е тајната на слаткиот ручек, кој се готви во стотина котли, ја открива готвачот Блажо. Затоа што е црквенски и народен. Луѓето доносат стока, јагниња, овци за здравје. Не се плаќа тоа. Црквата ни бараа они да се плати. Секој си има обречено да донесе за црквата. Зејтин, се до пари, кој може, шо може да даде. Годинава за прв пат има 400 погачи донација за здравје од пекарница од Кочани. Дониравме 400 погачи, така да се изедат за здравје на фамилијата, на фирмата. Манастирот е возобновен во 70-тите години на темелите на стара црква, но празникот последниве децении добива големи размери на посетеност. Празникот Успење на Пресвета Богородица се бројува во групата на најголеми празници. Така да, култот кон Мајката Божја е доста изразен. Инаку, празнувањето на овој голем христијански празник започна со свечена литургија во црквата. Попладне во гостин на малешевијата беше и премиерот Зоран Заев. Јас сум прв пат како премиер во Берово на празникот Успение на Пресвета Богородица. Еве, во една пријателска атмосфера, навистина со пријатни чувства. Пак ќе кажам, како што си личи на празникот. Нашиот народ треба да биде заедно, треба да си помагаме, треба да пружаме рака едни со други, заради тоа што и верата ни е таква христијанска, а и животот така е повреден за живеење ако градиме пријателство. Успение на Пресвета Богородица е еден од најголемите христијански празници. Верниците веруваат дека како и Исус, така и Богородица, неговата мајка, на овој ден по смртта воскреснала и заминала на небото. Тој премин во верувањето се опишува како преминување на душата и на телото. Оттаму и доаѓа зборот успение, кој всушност значи искачување. По Свети Никола, Успение на Пресвета Богородица е еден од најмасовно прославуваните христијански празници во Македонија. Па така, низ земјата многу градови и села ја препознале Мајката на Синот Божји како своја заштитничка.